Суди се жирија што се тиче линајето со дека лена нешто боја и квалитете одесу на црна лина, одесу на црна лина. Пре свега, због тоа што се мало боја се чува, примечува се по целенот лима да се мало инксигирала, да прошли тоа чување, да промене боја лина, да промене утиса, така да е наш савет произвеќачима да мало нешто брати важно на чување целенот лима, на сигурни лима, чување лима, и нормално на заштита од оксидација. Што се тиче црних лина, тој е било само три узорка и тој е ситуација можда е најлошија, значи за тоа још више пажна да бъде добрих и доброзни. Тоа е неки наш обшти утисак. Што се квалитета црних лина тиче, приметно е да се веќе користи неке сорти кои не се специфични за наш крај. Пре свега има пар узорака со винома кои сме пробали и кои е врло лек. Има нормално значи визника, има скандерезите. Наша е преподука да користите интернационални сорти кои сте ја контролирали. Имају бори однос шечера, цистерина, алкохола, tako da ćete sigurno imati kvalitetnu liniju. Uz dobro čuvanje, uz dobro održavanje, imaćete i kvalitetnu liniju. Sad da ne bih mnogo zadržavao vašu pažnju, da li je za slučajno za proglašenje pobednika, pa bi ja ovako krenuo od proglašenja pobednika u kategoriji vina. Znači, treće mesto po oceni žirija ima uzorak broj 91. Treće mesto po oceni žirija, uzorak sa